Под ведро небо, со претставата „Умри машкиот“ Алдо Николаи во режија на Кире Георгиев, а во продукција на Струмичкиот театар „Антон Панов“, синоќа се крена завесата на 28-то издание на Фестивалот на камерен театар „Ристо Шишков“ во Струмичкиот парк. На Денот на независноста, а во духовна присутност на големиот Ристо Шишков и неговата раскошна актерска оставнина, стартуваа деновите на камерна изведба на отворено во Струмица. Актерот над актерите, големиот Ристо Шишков, повторно не собра на едно место и покрај неговото долгогодишно физичко отсуство. Но неговата духовна присутност останува во спомените за него и за неговата раскошна актерска оставнина, но и во постоењето на фестивалот кој гордо го носи неговото име. Под посебни протоколи, без гости од странство, не беа пречка фестивалот да живее и во време на пандемија. Во секој случај, годинава фестивалот на камерен театар „Ристо Шишков“ ќе покаже дека театарот може да работи и во време на пандемија, театарот може да работи во секакви услови. До 13 септември, кога завршува фестивалот, ќе се одиграат осум претстави, исклучиво од земјава.